30. јуни 2015 година, почитувани гледачи, термин за вестите на КТВ телевизија. По долг период објектите во туристичката населба на скијачкиот центар Кожув немаат струја. Барањето за приклучок е одбиено од ДЕВАНА. Од дистрибутерот на струја велат дека работеле на решавање на проблемот, но не даваат прецизни рокови дали и кога ќе ги приклучат објектите на електромрежата. Немањето струја е главен проблем поради кој е закочен развојот на скијачкиот центар Кожув. Веќе неколку години поради тоа штети трпат собствениците на објекти во туристичката населба на Кожув. Иако официјално со барања и потребни документи тие побарале индивидуален приклучок од ДЕВАНА Македонија, во два наврати КЕЦ Гевгелија одговорила негативно на нивните барања. Во решенијата пишува дека струја не може да добијат бидејќи имало технички недостатоци за тоа. Собствениците со кои разговаравме велат дека ваквото образложение од ДЕВАНА не држи, бидејќи компанијата Ски Кожув имала изградено нова нисконапонска мрежа и тие до предизвесен период користеле струја. Во декември 2008 година добивме струја, беше изградена нова подземна нисконапонска мрежа со приклучни ормари до секој објект. Повремено струјата се исклучуваше само поради познати причини на компанијата Ски Кожув. Во последните 4 години ние воопшто немаме струја. Во два наврати поднесовме барања за индивидуален приклучок на нашите објекти до Кориснички енергетски центар Гевгелија. Кога го поднесовме барањето од КЕЦ Гевгелија, усно ни беше речено дека струјата била готова, само се чекала некаква изјава и веднаш ќе добиеме приклучок. Но пак бевме одбиени, објаснува собственикот на мини хотел од Вила Тодоров, Маријан Тодоров. Извршниот директор на Ски Кожув, Ангел Наков, имал подпишано изјава со која ја отстапува нисконапонската мрежа, која била во нивна собственост на ЕВАНА, се со цел сите собственици на објекти да добиеле струја, но и покрај тоа објектите на Кожув не може да добијат приклучок на електромрежата. Јас моите пари заработени од фудбалот ги инвестирав во два објекта во туристичката населба на Кожув планина, изградив вила за домување и хотел кој заради немање на струја никако не можам да го ставам во функција, вели фудбалерот Горан Мазнов, кој има изградено два објекта на Кожув. ЕВАНА Македонија, почитувајќи ги роковите за одговори на барањата на корисниците, ги извести корисниците дека во моментов нема технички услови за приклучок на дистрибутивната мрежа, но постојано работи на надминување на проблемот. Понатаму во известувањето од ЕВАНА се вели: се изготвуваат проекти и елаборати и се работи на добивање на сите потребни дозволи и спроведување на соодветни процедури согласно законските прописи. Целта е да се излезе во пресрет на корисниците, но најпрвин треба да се надминат повеќе проблеми. Например, корисникот се уште ја нема завршено постапката за легализација на објектот, нисконапонската мрежа не е според стандардите и потребно е санирање на истата. А најголем проблем е што патот до ски центарот е небезбеден и е забранет за користење, одговорија од ДЕВАНА Македонија за овој проблем. Од ДЕВАНА Македонија нагласуваат дека во моментов ски центарот бил исклучен од дистрибутивната мрежа поради неподмирени обврски кон снабдувачот од страна на компанијата Ски Кожув и дека бил изготвен проект за изградба на нова трафостаница. Цената на електричната енергија за крајните корисници од утре се намалува за 0,33%. Одлуката ја соопшти денеска регулаторната комисија за енергетика, која вчера одржа подготвителна седница на која ги разгледа извештаите од енергетските компании. Новата одлука на цената на струјата ќе важи од 1 јули годинава. Од утре започнува со работа новиот кванташки пазар во општина Росоман. Со него ќе стопанисува јавното комунално предпријатие. Од утре и официјално кванташкиот пазар во општина Росоман ќе работи од нова локација. Денеска се финализира последните подготовки, а теренот е чист и подготвен од утре да одговори на потребите и на производителите и на откупувачите. Старите простории на Душан Кирич беа привремено решени и иницијатива на граѓаните и на делот советниците. Плодна работа оваа сезона од кванташкиот пазар на новата локација очекува и градоначалникот на општината Стојан Чалазов. Оно што како одлука на совет за промена, значи и барање на жителите на повеќето улици кои што гравитира таму кај што сега се наоѓа кванташкиот пазар,
во првиот налет и во работата на комисијата која што беше формирана за таа цел, се виде дека се нема време, значи, за да се направи ова пообемна и студија и проектче во кој што ќе се потрошат и пари, да се распише тендер и такви работи. И затоа, значи, јас како градоначалник иницијативно отидов кај господинот Кире Шошев, го замолив за оваа локација, значи, за ова година да не ја дозволе, како би земјоделците на еден подобар и, значи, по многу подобар начин од она што сега го имаме на улиците на Росоман, би ги пласирале своите производи и овде би ги продавале. Наидовме на разбирање, значи, голема благодарност до Кире Шошев и вчерашната седница на Советот на Община Росоман, значи, донесе одлука Советот да се ова година овде организира кванташкиот пазар, овдека да бидат стационирани сите откупувачи и прекупувачи и продавачи, и верувам дека значи овој терен кој што сега го чистевме веќе две недели тука, за да, бидејќи беше стварно запуштен, да му возможи на самите луѓе кои што ги продаваат своите производи, мора да кажам дека тоа се производите кои што не одат за извоз, значи удрените од град, начарани и мали и ситни од ниските класи, се продават на ово место и верувам дека кванташкиот ете од утре, од први, значи, ќе успешно ќе работи. Денеска ми предстоја средба со службите во Обшината, со комуналното предпријатие, кои што ќе ги насочат сите земјоделци од улицата кај што беше сега и Линденска и Перетошев, да доаѓат овде и овде да си ги пласират производите. Има сенки тука во текот на новие денови, ќе гледаме да донесеме и технолошка вода, бидејќи близко се каналите, значи, при крајот на Росомане. Особа технолошка вода е потребна за на овие прекупувачи што ги мијат праските, ги така си ги дотеруват. И тука има, ќе имат и непречено пристап, има полско ВЦ кое што е во функција, така да сепак се подобри, како што кажав, условите од она што е во Росоман. Верувам дека бизнисмените од Росоман, односно оние кои што се занимаваат со продажба на пијалаци, ќе си најдат свој интерес тука да дојдат да понудат, че ништо не е срамно. Луѓето во Росоман мора малце да се поинвентивни, да си отворат подвижни тие продавници, да продават освежително пијалоци, и верувам дека овој пазар ќе функционира добро ова година. Со кванташкиот пазар ќе стопанисува јавното комунално предпријатие од Росоман, негова ќе биде обврската за одржување и одлуката дали ќе има и колку ќе изнесува таксата. Турска компанија, производител на гајби и палети, заинтересирана за инвестиција во Росоман, денеска за поволностите и пазарот разговараа со градоначалникот Стојан Челазов. Турци се заинтересирани за инвестиција во Росоман, општината ја гледаат како најголем потрошувач на нивните производи. Гајбите и палетите кои ги произведува оваа компанија, според нејзините газди, ќе бидат најбарани на пазарот во Росоман. Со представниците на турската компанија состанок во својот кабинет имаше градоначалникот на Росоман Стојан Челазов. Благодарение, значи, ја секогаш милувам да кажам за Џими Ристе, Јошев, нашиот промотор во Турција. Значи, денеска имаме посета на делегација која што сака да инвестира во општината во делот на производство на гајби, палети и се она што значи составен дел на нашето па производство, на пласирањето на овошјето и зеленчуците и другите земјоделски производи во, значи, во странство. Тие се тука со една палета на производи која што навистина е во комплетна кореспонденција со нашето производство, така да една интересна средба која што се надевам дека ќе вроде плод и дека луѓето кои што се тука ќе сакат и се заинтересирани да инвестират. Знаете дека ние како општина имаме донесено и одлуки за ова лесна индустрија попратна со земјоделието да биде составен дел на Росоман, така да нема загадувања, нема ништо друго освен нови работни места и успех во животот. Така како што кажав, уште еднаш Ристе можеби повеќе знае да одговори од сето, бидејќи тој и е во договор со нашиот економски промотор во Измир. Советникот Ристо Јошев, како главен виновник што за турците Росоман е теренот за инвестиција, гледа со позитивност на целата иницијатива турските производи кои се клучни за земјоделците да дојдат на пазарот во Росоман. Значи, оваа фирма доаѓа втор пат во Росоман, значи првиот пат беше неофицијално само со мене и со промоторот, значи Алев Сулеман во Турција, и тогаш само бевме го разгледавме теренот и видов со што се
занимава се општина Росоман, така више значи сега точно знаат каде се и што може да инвестират, и затоа сега мораш и да го запознаеме градоначалникот со оваа доаѓање тука, за тој да пообширно им објасне во кој дел и каде може да инвестират, каде имаме слободни зони за тој дел. Така што каже и градоначалникот дека ова е незагадлива индустрија, така што можат во секое време да почнат да инвестират, и мислам дека се више некаде околу 70-80% сигурно ќе инвестират во општина Росоман. Добар пазар во Росоман и одлична соработка со земјоделците гледаат и потенцијалните турски инвеститори. За компанијата која денеска беше во посета, нивните гајби и палетите се она што во моментот е потребно на овој пазар. Значи фирмата што е дојдена овдека, за фирмата да кажаме од Измир, фирма кој што произведувао, значи како што спомне господинот, гајба, палети, па од тој аспект, и бидејќи во Росоман има големо производство, па за нивен пазар е, им одговара местото, затоа одлучили овдека да инвестираат. И во последно почнавме да произведуваме од стиропол, значи гајбиња од стиропол, тоа е посебно што ги користиме за во риби, а тие се најголеми ладњаки, така да тој вид на гајбиња можеме и овдека да ги произведеме и да ги користиме за вашите овошија и останато. Значи благодарение ние што сме денеска тука е благодарение до господинов Алив Сулейман, што е наш промотор, значи промотор на економскиот промотор на Македонија во Измир, и благодарение на него ние денеска сме тука. Тој ни објасна дека има половни можности за да се инвестира во Македонија и посебно во Росоман. Значи нас знаеме дека најбитното место во Македонија за произведство на посебно на овошје е Росоман, така да ние планираме, доколку се договориме со најполовните можности, планираме тука да инвестираме и да направиме еден голем погон, значи една фабрика. Вие сте со вестите на КТВ, продолжуваме со останатите содржини. Согласно законските прописи, сите дивоградби се санкционираат, велат од Обштина Велес. Лани во Велес имало регистрирано 26 објекти кои немале градежна дозвола. Локалната самоуправа го санкционира бесправното градење. Обштинските власти велат дека веднаш после откривањето дивоградба се спроведуваат сите законски мерки за да се спречи изградбата на објектот. Градоначалникот Славчо Чадиев вели дека долго трае оваа постапка. По издавање на забраната за градба, сите се жалат на таквото решение, па секој предмет завршува пред второстепената комисија. Согласно законските прописи, правиме увид, констатираме кои се дивоградби, даваме налог, односно решение за прекин за работа. Луѓето обично се жалат на тие наши решенија, тие решенија одат на второстепена комисија, таму се задржуваат малку подолго, меѓутоа повраќањето на тие решенија или од второстепената комисија ние ја продолжуваме постапката онаква како е согласно законот. Според податоците на Државниот завод за статистика, лани во Велес се граделе 26 објекти кои немале градежни дозволи. Анализата на статистичарите открива дека најголем дел од дивоградбите се гаражи. Лани се изградиле 7. Без градежна дозвола се подигнале и 5 помошни објекти, а потоа следуваат по 4 доградби и огради. Со немање соодветна документација се граделе и деловни објекти, но и куќи. Државниот завод за статистика лани во Велес регистрирал по 2 објекти за домување и бизнис. Во сегментот на дивоградбите секој се носи одговорност за сегментот на работење. Значи не се тие комплетни дивоградби, ние зборуваме тука дивоградби од пуштени тераси, гаражи и по некој стамен објект што се прави. Значи тоа дека те се уривуваат. Согласно законот ќе постапиме. Инаку, според статистиката на Државниот завод, бројот на дивоградби во Велес е двојно зголемен во споредба со 2013 година. Тогаш се регистрирани 12 објекти кои се граделе без потребната градежна документација. Вчера попладне Советот на Обштина Росоман ја одржа 30-та редовна седница. Одложен за наредната е извештајот за потрошените средства за празникот Духовден Праскобер 2015. Вчера попладне Советот на Обштина Росоман ја одржа 30-та редовна седница.
Едногласно на стартот и без дискусии беа прифатени поднесените барања на правните и физички лица. Жестока расправија веднаш по оваа точка предизвика извештајот за потрошените средства за празникот Духовден Праскобер 2015 година. Забелешки на истиот пронајдоа главно советниците на опозицијата, но меѓу нив јавно потенцирајќи дека него прифаќа застани председателот на Советот Маријан Чопенчев. Дали во извештајот за потрошени пари има и стари сметки, зошто во вкупната сума се и сметките од организираните турнири, колкава е сумата за преночевање на гостите и зошто со години ништо не е сменето, во програмата забележаа советниците Миленович, Стошиќ, Стојанов, Ристовски и спомнавме председателот Маријан Чопенчев. Комисијата за образование, култура, спорт и манифестации се состана во мај, а седницата за одлука дали ќе има манифестација или не беше свикана два дена пред Духовден. Ако имате креативни идеи, понудете, но и учествувајте во настаните, па потоа критикувајте, рече одговорница председателот на комисијата Ристо Јошев. Зошто председателот на Советот 6 години поред вели дека ништо не е сменето во манифестацијата, која доминатата година трошеше по 250.000 денари, а година во околу 180.000, е против извештајот кој значи штедење, праша советникот Јованче Јошев, кој исто додаде дека ако некој сака да личи Духовден на Гроздобер или Пивофест, треба да анализира колкав буџет може да си дозволи Росуман па да се луксузира. Одговори речи си на сите дискусии против потрошената сума помала од донесената со одлука на предходниот совет и градоначалникот Лазов. Ништо не измените во тоа што го предложите. Значи се си остана по стар. Во два дена, значи не може било кој од вас нека се нафане, нека го организира тоа што ќе се случи. Гости од Србија дојдоа 11 луѓе. Значи не ги канав, јас и тогаш на говорницата кажав стоат на мислам пишаните зборови дека значи дека не можам да се организирам за два дена. Вашето образложение беше да не ги прекинеме врските, тука се пишаните зборови на секој советник. Значи како сте се обратиле пред значи пред мене, не смееме да ги прекинеме врските, мора да ги пречекаме. 4 дена 11 луѓе да ги пречекаш, ако мислите дека тоа се прави без пари, значи верувам дека јасно ќе биде дека не е така. Сите овие трошкови што се настанати неа поминаа сумата која што вие одредите од 200.000 денара, е сега можете да кажувате градоначалникот како што слушнав навредливи зборови дека демек ја пиша фиктивни фактури, значи тоа може многу лесно да се провере, фиктивни фактури не може да напише никој за тоа што ниеднаш, ама баш ниеднаш фиктивна фактура не се издава за тоа што секој одговара пред законот и секој одговара пред електоратот. Значи ако е поентата организирај за два дена, ако не можеш да се снајдиш, ќе ти се смееме градончан, ќе ти не се снајди, а сега, кога се успеа да се организира и со гости, и со богата програма, значи сега викаме градончан, че ама ти многу пари бе потроши. Ама ви одредите сума од 200.000 дарки. Значи, срамота е да се зборува тука на говорницата, зошто се потрошени 160, дали е поента 200 треба да се потроше. Значи, ја кажав да се откажеме од сето тоа, да немаме ич трошкови. Значи да речеме градот не стачи, нема да однадуме. Еве ги вашите записници. Секој што кажа, 9 за да се организира. Да не се прекинат нашите, ами 11 души кога ќе дојдат 4 дена да седат во Росман, зар треба да ги оставиме сами да си плачат, да јадат и да пијат. Па да прашуваме сметките колкавини се. И со нив одат двајца, тројца, секојаш, на вечерата ќе жика сите беа поканети над 40 луѓе. Значи имаме заедничка вечера како секоја година што организираме. Во ако минатиот пат во јавор организираме и кошташе 38 дарки, никој не рече ништо сега зошто е волку заедно со спиење 50 дарки. Толку е. Значи ако дошле толку народ да јадат да пијат, значи без пари никој не ни дава. И треба да размислиме, значи не да сега да кажеме поушално, оти го мразиме градоначалникот од другата партија, што ќе докажеме на народот? Значи, јас предложив јасно и гласно стоа и на снимки, еве го и во записникот кажано, да не се организира. Вие викте да се организира. Сега зошто се организира? Значи, дали маната ќе ја наоѓиме и маламашката за се што треба да се направи? Значи, така не се урива угледот на градоначалникот, нити па на председателот на комисијата, чие што на високо ниво на посветеност овозможи пак да се одржи тоа што ви го донесоте за тие два дена.
По дискусијата на градоначалникот со 6 гласа за и тројца воздржани беше подржан предлогот извештајот со деталните сметки да се разгледува и усвојува следната седница. Едногласно до крајот на седницата беше усвоен извештајот на Комисијата за здравство, социјална заштита и јавната безбедност одлуката за воспоставување меѓуопштинска соработка со Велес, Кавадарци, Градско и Чашка и извештајот на Комисијата за земјоделие со поднесените 320 барања за обештетување од невремето со 8 гласа за и 1 воздржан, Советот ја донеси одлуката за дислокација на Кванташкиот пазар. Започна археолошките истражувања на локалитетот Градиште во Неготино. Под раководство на магистар Горан Санев од археолошкиот музеј на Македонија и професор Никола Секундо од Универзитетот во Гданск, Полска, заедно во соработка со музејот на град Неготино во кој е вклучен археолог Костадинка Филипова, веќе седма година поред се реализира меѓународен истражувачки проект. На просторот од стоби до стена е демеркапија од Поитенгоровата карта и од интенариите се дознало за постоењето на градот Антигонеа, кој се наоѓал на самата магистрала на доминантното Ридче градиште, покрај денешниот град Неготино, а се предпоставува дека градот бил именуван по македонскиот крал Антигон Досон или Антигон Гонат од третиот век пред нашата ера. Освен на местото градиште во Неготино, неговата локација се барала и на Војшански рид во село Војшанци и на местото Чаер во Тремник. На градиште постоел живот и во архаиско време, што значи пред доаѓањето на Филип Петти. Се предпоставува дека Филип Петти најпрвин го оформил како воено-стратегиска база, а подоцна кога ја освоил целата територија на Пајонија, ја конвертирал во цивилен град со делумна колонизација. Градот Антигонеа на градиште Неготино има исклучително атрактивна позиција на самата магистрала, над Вардари до градот Неготино. Западно до градот е откриено и тумуловидно погребување со кочија која датира во рана антика. Античката кочија која е пронајдена била изработена од сребро. Сребрени токи ги краселе коњите чии скелети биле пронајдени токму на овој локалитет, со што се покажало дека покојникот што почивал во гробот имал висок обштествен статус во текот на својот живот. Стратегиската позиција на градиште е изворедна бидејќи овозможува од ридот да се надгледува огромна територија. Поради тоа се смета дека тука било воено утврдување, своеведен контролен, односно стражарски пункт, но до сегашните истражувања засега открија само живеалишта со покучнина, односно садови во обичаени за домаќинството, кои биле организирани во урбанизирана населба со улици, канали за одвод на водата, тротоари. Археолозите се надеваат дека со наредните истражувања, додека трае проектот со Универзитетот од Гданск, ќе успеат да откријат и дел од јавните градби на градот. Целта на искупувањата на градиште е Неготино да стане атрактивно за развој на културниот туризам, бидејќи градиште е интересен локалитет затоа што се наоѓал на Вија Игнација, главниот пат во античко време кој од стоби преку Антигонеа стена е водел кон Вардарскиот рит, во тоа време бил еден од најфреквентните патишта. Дали археолошкиот локалитет градиште во Неготино го крие античкиот град Антигонеа е прашањето на кое се очекува да даде одговор овој меѓународен истражувачки проект. Синоќа во галеријата на Домот на културата Иван Мазов Климе во Кавадарци беше отворена изложба на графики на ликовниот уметник Момчило Аврамовски од Куманово. Момчило Аврамовски припаѓа на постарата генерација на македонски академски уметници кои што се уште се активни со потврден творечки континуитет. Солидната ликовна едукација и огромното искуство познавањето на сликарските технологии, како и хетерогениот интерес за сите гранки на ликовното делување, го промовираат Аврамовски во автор со дела работени во повеќе медиуми, слики, цртежи, скулптури и графики. Со 30 на самостојни изложби и учество на повеќе од 100 групни изложби, проекти и колонии, Аврамовски се уште добива покана за учество во Шпанија, Полска, Обединетите Арапски Емирати, Италија и други места. Концептот кој што го преферира Момчило Аврамовски во создавањето на графичките листови е комплексна визуелна цртечка филозофија, градена на искуство и емпирија, како и на желбата да се открие нешто ново во техничка смисла, да се направи фузија меѓу цртежот и графиката, речено отварањето на изложбата историчарот на уметност Роберт Цветковски. Во прв ред, значи, е неговиот обид да го спои цртежот и графиката
и како резултат на тие негови настојувања, значи добиваме една мощна, интересна визуелна графичка представа во која самиот автор мощно печатливо се изразува преку сложено структурирани цртежи со невероватен број на детали, значи нешто што е невообичаено за графиката како медиум. Обично графичарите нели се фокусираат на неколку симплифицирани објекти и се обидуваат на тој начин, значи да комуницираат со пошироката публика. Меѓутоа Аврамовски тргнува по еден сосема спротивен пат, значи се неговото творештво графичко се базира на цртежот, значи еден комплексен цртеж, каде што се одбегнува она класично поставување на самата композиција. Кога ги погледнеме графиките, можеме да видиме значи повеќе енергетски точки кои зрачат од самата графика, значи авторот не се фокусира она класично ставање на акцент во самиот централен дел на сликата, туку се обидува преку повеќе точки, значи преку еден мултифокус да направи една представа која ќе добие една динамика и која во окото на самиот посматрач ќе добие една движечка димензија, значи на некој начин една абстрактна асоциативна представа во која имаме значи секогаш можност да видиме повеќе детали, да откриеме нешто ново. Со тоа Аврамовски сака на некој начин значи да ја субституира таа едноставност во самото читање на неговите графики. Генералната порака на Аврамовски е дека светот го толкува како квантно енергетско поле во кое што движењето и промената се вечни, како и трансформацијата на материјата во енергија и обратно. Тој и синоќа им се обрати на присутните, посекувајќи во својата 70-та година да биде дело заедничка изложба на македонски графичари. Чуден свет. Кај да погледнеме, кај да се најдеме, секој пат човекот ќе открие одредени содржини кои се изненадно појавуваат пред неговите очи и тоа сака да го на некој начин постигне уметникот. И ако го тоа постигне, се гледа дека на вистина тој свет што не обиколува, е важно да го ние користиме и да направиме онакви содржини што навистина ќе ги изненадат одреден број на гледачи кои дошле на изложбата. Драго би ми било, а и има такви колеги кои слично нешто работиме, али драго би ми било да тие групи што слично така работат, да дојдеме до израз сите заеднички, да направиме една, две или пет изложби со такви содржини. Фолклорниот ансамбл Тиквеш при Домот на културата Иван Мазов Климе добитник е на првата награда за кореографија за сплетот Малешевска, изведен на Интернационалниот арт фестивал Дојрана и е поканет да учествува на Интернационален фестивал Аштат во Израел. На Меѓународниот арт фестивал Дојрана во Дојран, фолклорниот ансамбл Тиквеш при Домот на културата Иван Мазов Климе се врати со награда. И тоа награда за кореографија, ова награда ја доби хореографот на овој ансамбл, тоа е Методија Глигоров. Какво е чувството да се добие? Кажи ни за која оро беше и за каква хореографија стана во збор? Така, хореографијата Малешевка, значи хореографија од источниот дел на Македонија, од пределот Малешево, па чувството е прекрасно. Кога ќе добиеш награда, посебно прва, одлично, одлично чувство. Каква е одговорноста да се прави кореографија на едно вакво оро? Што е она што беше? Се држиш кон традицијата на Малешевката, меѓутоа што е она што е твое, што го даде во оваа кореографија? Така.
Па, се трудиме колку што можеме да останеме во традицијата. Сега нормално може да се стават некои стилизирани елементи, но колку што можеме повеќе се држиме да тоа да остане традиционално, да не ги менуваме толку чекорите. Моје некои чекори ми се сменети, но од прилика е се во традиционална форма. За мене секогаш се предизвик егејските игри, пред се, но ми исполнуваат игрите од Западна Македонија. Од типот на тешкото. Така. Има таму, има, се вели дека фолклорот во Македонија е извор и кој што може да се надградува и надградува и е предизвик особено за вака да се работи, да се работи, да, да. Иначе, јас сум абсолвент на факултетот за музичка уметност, на одделот за етнокорологија и како предлог тема за дипломска работа ми се пак джоломарите. Сакам да ги заштитам и джоломарите, така да и тој дел од кавадарци од Македонија ми исполнува многу. Твоја десна рака, нели, асистент по делот на хореографијата е Благица Илиева, едно препознатливо лице за фолклорниот ансамбл Тиквеш, кога станува збор. Кажи ми ја твојата улога, како беше чувството која добив тоа награда? Па прекрасно, морам да кажам, значи прекрасно. Ние како ансамбл не настапуваме на фестивали со однадпреварувачки карактер, затоа што сметаме дека фолклорот не е тој да се оценува или да се доделува награди и така натам. На овој фестивал настапивме токму за тоа што има еминентни професори од надвор од Македонија, па сакавме да видиме како тие го оценуваат нашиот фолклор. И да, судиите беа од Русија, така да сметавме дека може нешто да видиме што и докаде сме со работата, па бевме, да не кажам, од 3 12-ки добивме 2, само една 11-ка, па така да котирањето не беше високо. И тоа покрај добрата кореографија, нели тоа визуелно треба да се одигра, да биде автентично. Мислам дека имаш и во овој дел една улога твоја. Да, да, се трудиме околу тоа да бидеме и со костимите приближно на тоа ниво како што дава сега конкретно за сплетот Малешевка. Се трудиме колку што можеме со во делот и со финансии, затоа што тоа бара многу средства за да се изведе сето тоа, али се трудиме сепак со помош. Сепак ние работиме при Домот на културата, од Обштината некако се снаоѓаме и се трудиме се тоа да биде во ред. Кои се ваши наредни ангажмани? Па наши наредни ангажмани сега конкретно можеме да ви кажеме, се спремаме, да не кажам турбо, за Романија, Меѓународен фестивал во Романија, во градот Фошчани. Тоа е веќе за 3 дена, така да може малце и се гледа и уморот на нашите лица, али тоа е од премногу вежбање и мокотрпна работа за спремање за овој фестивал. И тоа награда беше во вистинско време да ви даде потик? Па да, точно така, во вистинско време. И случајно дојде наградата, ние не ни бевме запознаати дека нешто ќе добиеме, отидовме така, малце да видиме докаде ни се силите и можностите, али кога дојде во добри раци имаше да. Не само од наша страна, туку целиот ансамбл беше пресречен. Актерот Диме Коцевски како повод го зема неговото добивање на решение како актер во Домот на културата за прикажување на двата негови театарски проекти, Представите Лазо и Сомнително лице. Првата седмица во јули на културен план ќе биде разбранувана со две одлични театарски остварувања на театарот при Домот на културата, Иван Мазов Климе, Представите Лазо и Сомнително лице. Режисерот на овие представи воедно и носител на главните улоги Диме Коцовски, еве како го објаснува нивното повторно поставување на сцената. Еден од најважните поводи е, нели, направиме ние емисија по повод моето конечно, нели, вработување во Домот на културата Иван Мазов Климе во театарот. Јас уште тогаш, уште дента кога градоначалникот ми го врати тоа, се договорив со директорот на Домот на културата и беше едно како една моја така желбичка мала, од која ќе се створат услови, од која се направат услови да се дадат, да ги дадам двете мои представи, односно двете мои последни театарски проекти, каде што се јавувам како режисер и како носител на главните улоги и адаптација на текстот е, нели, моја. Тоа се Представите Лазо и Сомнително лице. Што им беше како да сам на себе
а и директорот нормално и моите колеги и целиот ансамбл од двете представи да ми посакате, но нели официјално добре дојде во театарот во Кавадарци. Тоа е едниот повод, а вториот повод е за Лазо конкретно, еве сега збориме, големиот интерес и популярноста на таа представа која што направи, па искрено јас би рекла слободно што го употребам зборот, бум направи на YouTube. Дадена не е околу 5-16 пати, ми се чини дека не е дадена, значи на нашата сцена и неколку гостувања, а на YouTube ми се чини има дека има над 20.000 прегледи. Што е, искрено ти кажам, за една театарска представа така, не ли локална кај нас, регионална, тоа е голем успех. Тоа ни даде поттик, а и луѓето, прашувањето на луѓето, дај бе Лазо, вратите, дај Лазо, вратите, се поклопи со самото тоа што ансамблот цел ни се походи да биде овие денови тука. Оти малце голем ансамбл е, околу 12 глумци и плюс еште техничкиот персонал. Сите се тука и сите се нели возбудени и сречни што конечно ете пак Лазо ќе ја вратиме. Се надевам пак не за последен пат, нели? Ќе направиме една апгрейдувана верзија. Разговараме со Драган Кабрамов, еве ќе се обидеме помладиот дел од екипата актери, да ги слушнеме за твојата улога, да ни кажеш што за тебе представуваше ова представа Лазо и како го доживе успехот. Па јас имам една од, па да речеме помалите улоги, но сепак многу значајна, јас ги имам улогата на Попот. И ова улога е представа еден нешто стварно големо, бидејќи со ова улога јас го започнав, тоа ми е прва улога во театарот и е за мене многу драга, многу специјална. И затоа многу се израдов кога ми каже Димитко дека ќе ја вратиме представата Лазо на театарот тука во Кавадарци. Дали може би ова улога е присутна да бидеш почесто на овие, на ова сцена, на штиците што знаеш живот, особено театарот? Мислам дека да, дека во е првата улога што беше тука и се надевам дека ќе следуваат и други. Те слушнаме и Зорица Ташева. Како ти го доживеа театарот овде? Вака, за мене театарот беше едно големо искуство. Јас сега сум факултет, значи прва година факултет и сум посебно среќна што повторно еве во летниот период кога сум слободна, че имам можност и особено ми е драго што со оваа представа повторно ќе се вратам овде. Улогата тогаш ја доживеав нормално интересно и ова беше едно од моите така попрофесионални учества првпат во театарот, покрај нели во гимназијата другите учества. Така да многу ми е мило што повторно сум заедно со цела екипа. Представа дури мислам дека има малце поинтересен дух. Ги забележуваме грешките, одново е новиот нели расположение и одлично се служуваме на сцена и мислам дека ќе исто представата ќе доживе како пак. Како доживе оној фидбек од публиката кога ти коментира за твојата улога? Одлично мислам. Да. Како? Реакциите се супер. Твоето играње во оваа представа значи дека потикне кај тебе поголема љубов кон театарската уметност? Да, од секогаш сум имала театарска љубовта кон театарската уметност без разлика дали сум ги читала делата или сум ги гледала, а да си овде на сцената и да глумиш е малце поинако искуство затоа што ги зголемуваш своите квалитети не само на нели нормално во сите делови, затоа што зборуваш, глумиш е мислам предност и за мојата личност и за талентот да се развие. Дали ова беше и повод да посакаш да погледнеш во Скопје некоја театарска представа? Нормално, мислам, редовна сум во театар секако. Да. Дали тоа ти представува искуство? И... Да, ќе си го помнам секогаш и се надевам дека повторно ќе се враќаме вака. Би доаѓала, би глумела повторно? Па во летните периоди, или ако имам некогаш можност, се разбира. Ѓорѓи Шемов успеа да долета од Словенија и да се вклучи повторно во театарот. Ото Ника Занова, така беше улогата твоја. Како ти го доживеа овој театар и тебе да те прашам? Кога првпат ми соопштија дека ќе бидам дел од театарот, всушност и не верував и за мене тоа беше огромен предизвик, затоа што предходно кога сум ги гледал представите во театарот во Кавадарци, сум се воодушевувал на изведбите на актерите. И искуството да бидам дел меѓу нив и да учам од нив, за мене беше пред се предизвик, но и голем успех, затоа што после долги проби успеавме да представата Лазо да
да ја направиме да достигне огромен успех, не само овде во Кавадарци, но и понатам. Сега моментално сум овде во Кавадарци, после Лазо замина во Словенија и таму искуството театарско ми отвори многу врати да се приклучаме во театрите во Словенија, во Марибор. Разменивме искуства, идеи со тамошните актери, а сега моментално сум во Кавадарци, а понатамо заминувам на факултет. Каде на факултет? Во Абу Даби. Во твоите спомени, едно убаво сеќавање, во твоите мемории на сцената на Кавадаричкиот театар, каде што може би сакал постојано да се јавуваш кога ќе бидеш тука, нели, да бидеш присутен. Па да, значи, ова искуство за секојаш ќе остане запаметено во мене, а тоа кога слушнав дека Лазо повторно ќе даваме и мотивот за кој што ќе даваме повторно, многу ми израдува и сега сме толку многу мотивирани и возбудени, па се надеваме дека во среда ќе успееме барем малку да оттргнеме кавадаричката публика од секојдневието и да насмееме. Четворица членови на СПАОК Антигонеа Неготино ја освоија Мусала, највисокиот врв на Балканот. Во континуитет продолжуваат успесите на спортско-планинарскиот алпинистички ориентационен клуб Антигонеа Неготино. Имено викендов четворица членови на Неготинското планинарско друштво Артур Николовски, Ѓорѓи Трајков, Јане Томов и Стојанче Василев беа гости на планинарското друштво Рилскиот Самоков Република Бугарија, како дел од продлабочината и успешна соработка која што Неготинското планинарско друштво ја има со друштвото од Бугарија. Како дел од планот за работа според годишниот календар на спортско-планинарскиот алпинистички ориентационен клуб Антигонеа, покрај договорот за заеднички активности кои што ќе ги реализираат двете друштва, главната цел на неготинските планинари беше освојување на највисокиот врв на Балканот, Мусала, со надморска височина од 2925 метри. Како што ни изјави Артур Николовски, врвот Мусала го освоиле без поголеми потешкоти и проблеми, иако времето било од променливо до сончево, и до врнежи од дошт, а на врвот имало и снег. Со ова продолжуваат успесите кои што Неготинското друштво во континуитет ги има, а како што информиравме и предходно, поради големиот број на активности и успеси, минатата недела, во рамките на 18-тите поред Балкански планинарски средби, што се одржаа во Организација на планинарското друштво Љуботен од Тетово, Неготинското друштво беше примано за рамноправен член во Сојузот на Балкански планинарски друштва во кој членуваат друштва од целиот Балкан. Инаку најмладиот член на спортско-планинарскиот алпинистички ориентационен клуб Антигонеа Некод Неготино, заедно со својот татко и уште двајца членови, интензивно се подготвуваат за освојување на Триглав во Република Словенија и Мармолада во Република Италија. Како што ни истакна Александар Гичовски, периодов друштвото интензивно се подготвува и за младинските балкански планинарски средби, кои ќе се одржат од 28 до 30 август, на кој домаќин ќе биде токму Неготинското друштво. Гичовски вели дека се очекува учество да земаат најмалку стотина младенци од целиот Балкан, а во тек е изработката на планот и програмата, по која што ќе се реализираат овие средби. На крајот од вестите следува и прогноза за времето. Утре ќе биде променливо облачно со локален пороен дошт и грмежи, особено во јужните и источните делови. Ќе дува умерен северен ветер, УВ индекс 7, максимална дневна температура до 27 степени. Информацијата за времето беше последна во ова издание на регионалните вести. Благодарам за вниманието, имајте пријатни мигови со програмата на вашата КТВ. Секое добро!